Од 9 до 13 мај за прв пат во Штип ќе се одржи културна манифестација во чест на поетот Ацо Шопов. Настанот ќе се реализира на две локации во градот, а имено станува збор за локациите Дом на култура, кој го носи името на овој поет, и во мултимедијалниот центар, а идејата произлегува од средношколците на Штипската гимназија Славчо Стојменски. Како што соопштија средношколците за нашата телевизија, самата манифестација е со цел да се доближи поетскиот збор до најмалите, како и да се оживее ликот и делото на овој поет. За прв пат оваа година во Штип ќе се одржи културна манифестација во чест на еден од најголемите македонски поети, Ацо Шопов. Самата манифестација има за цел да го доближи поетскиот збор до најмалите, а исто така има за цел да го оживее ликот и делото на Ацо Шопов. Во рамки на настанот се предвидени повеќе активности: посета на спомен собата на Ацо Шопов, ликовни изложби, балетски претстави, рецитаторски и ораторски натпревари, како и музички концерт. Организаторите се надеваат дека манифестацијата ќе прерасне во традиционален настан што ќе ја слави македонската поезија и култура. Исто така најмалите ќе пишуваат творби и ќе добиваат награди за тоа. Инаку, со оваа манифестација Штип не само што му оддава почит на великанот на македонската поезија, туку и создава нов простор каде што младите генерации ќе можат да ја запознаат и негуваат неговата уметност.